Симулирано судење се одржа на правниот факултет при Универзитетот Гоце Делчев во Штип на случај криминал од омраза. Станува збор за користење на судницата на правниот факултет, кој е едно од најсовремените од овој тип во државата. Па знаете, човековите права се символот на правниот систем. Човековите права, особено во кривичната постапка, најмногу се кршат. И токму тоа беше еден навистина сериозен исчекор и сериозен мотив, токму очекувате права да ги прифатиме како мотив и во овој реален, би рекол, бидејќи станува збор, морам да ви напомнам за реален судски предмет, кој што навистина поминал низ судските лавринти и судовите во Република Македонија. Токму поради тоа, уште повеќе е мотивот студентите од своја гледна точка преку теоретскиот пристап кој што го имале да покажат дали и судовите во Република Македонија навистина реално донеле одлука за она што навистина се случило во самиот предмет. Студентите беа влезени во улоги на судии, обвинители, адвокати, обвинети и оштетени, и сето тоа изгледаше на вистинско судење. Значи беше тешко бидејќи станува збор за оштетен кој што од друга сексуална ориентација, значи поразлична, и требаше навистина да се влезе во улогата, бидејќи станува збор за навистина специфичен предмет. За сето тоа да изгледа професионално и веродостојно, беше вклучен и заштитен сведок, кој преку видео врска сведочеше на ова симулирано судење. На судењето беа присутни и представници од мисијата на ОПСЕ во Скопје, со чија помош се направи оваа судница. На судењето како гости пристигнаа и студентите од Универзитетот во Ниш, кои се победници на Европскиот надпревар по симулирани судења во Брисел. Според нивните кажувања, од следната година и екипа од студенти од Угада ќе учествува на овие меѓународни надпреварувања.